Празникот Свети Архангел Михаил и годинава ги собра верниците во Штип во храмот посветен на овој светител во дворот на музичкото училиште, во надеж дека светецот ќе им ги исполни молитвите за здравје, благосостојба, запалија свеќи и оставија дарови на иконата за која се верува дека има чудотворна моќ. Синоќа не можев да дојдам на црква, многу убав празник е тоа. Е, денеска, викам, убаво и времето, излезех сега, запали си свеќичка. Е, па, тај ден е за, ете, се молеме да ни простат, ние некога да ни просте, значи, Свети Ангел, а тоа е ангелите сите, така е наречено, бидејќи не сакајќи некогаш грешиме, и нека ни на здравје и за среќа убавиот ден. Ваѓам за здравје, за среќа, Свети Ангел да ми помогне. Голем светец и голема сила има и сите желби се исполнуваат. Црквата го определила овој ден за празник во чест на сите ангели, а најмногу на Свети Архангел Михаил, кого го смета за водич на сите небесни сили. Свети Архангел Михаил се смета за тежок празник. Заедно со Митровден спаѓа во поголемите есенски празници кои се слави со домашни служби. На иконата е претставен во војводска облека со меч и копје во рацете. Според народните верувања, тој ги зема душите, па оттука како свој заштитник го слават касапите.